Згрижувањето на деца во време на ковид пандемија е голем предизвик за градинките. Посебните протоколи со строги правила бараат особена внимателност од сите вклучени во функционирањето на установите, како и од родителите. Управата на градинките во Гостивар ја оценува моменталната состојба со коронавирусот како стабилна. Има неколку потврдени позитивни вработени кои остануваат во домашна изолација. Денес две групи деца се вратени по 14-дневно изолирање. Нормално, поради бројките кои што се зголемија во последен период, и кај нас се одрази сето тоа, затоа што комуникацијата е надворешна, не се изолирани комплетно само во градинка, пристап имаа сите вработени и надвор и внатре, меѓутоа протоколите се почитуваат, се запазуваат сите мерки по ковид-19. Моментално се четири заболени од ковид-19, се пријавени истите во центарот, значи од кои се три вработени од техничкиот персонал и две се во изолација, зборам за негователки од групи. Со тоа што две групи више се враќаат од изолација, според мерките беа изолирани, нормално според протоколите 14 дена, сега више се враќаат. Родителите во Гостивар имаат потреба и покажуваат интерес да ги носат децата во градинка. Сепак, поради протоколите, капацитетот на објектите е значително намален, а листата на чекање долга. Со оглед на временските услови, се створи еден нормално притисок од сите родители да доаѓаат децата во градинка, меѓутоа повторно со бројките како што растат, интересот спласнува. Тоа е сѐ моментална состојба. Имаме моментално 264 дечиња кои што ја посетуваат градинката, имаме интерес и од други, меѓутоа вкупниот број на деца кои што чекаат е алармантен, затоа што се работи негде за бројка од 260 деца, што моментално капацитетите не ни дозволуваат. По протоколите мора да имаме 15 дечиња во група, сето што е надвор не смееме да го прифатиме, но во соработка со општината и самите ние ќе гледаме да овозможиме да адаптираме дел од условите кои што ќе може да ги згрижиме барем децата кои што надминуваат групите со поголем број на деца. Правилата за работа на градинките во пандемија предвидуваат задолжително мерење на температура при влез, често дезинфицирање и проветрување на просториите, високо ниво на лична хигиена, групите да не се мешаат, воспитувачките и негователките задолжително да носат маски, оброците да се јадат во занималните и многу други правила.